Активностите поврзани со имам став започнуваат во училиштата, каде под водство на наставниците ментори се одржуваат состаноци на кои учениците, поделени во три комисии, дискутираат за одредени политички проблеми и за истите треба да понудат решенија кои ќе бидат представени пред другите учесници и треба да ги одбранат истите. Едукативната активност завршува во собранието, каде се одржува симулација на пленарна седница, при што учениците расправаат и одлучуваат за понудените решенија за секоја од избраните теми. Во проектот имам став. Влегов со желба и надеж дека ќе имам можноста да го искажам својот став. Без задршка и без да се чувствувам непријатно. Почнав да размислувам на многу теми од поинаков критички агол со различен пристап за изнаоѓање на решувањето на истиот. Истражуваш, користиш разни ресурси, се консултираш со менторот и со членовите од твојот тим. Растеш и се развиваш. Предлогот да се увеличување на праксата е стратешки путек, че е цел за ефективување на домашната економија и инвестирање во човечкиот капитал. Имам став ми има помогнато во сопствениот само развиток низ моето средно образование. Помага со усовршување на формалното говорење, тучи на упорност, трпеливост и пред се, овозможува да се соживееш барем за момент. Како е да се во седиште, чи глас е важен во донесување на промена во државата? Целта на одржување на едукативната активност имам став е приближување на работата на собранието и процесот на донесување на законите до младата популација, што ќе придонесе за развивање на нивната свест за демократија и ќе ги потикне и подготви за обштествена и политичка критичност и вклученост. Во последната сезона нашиот предлог закон беше финансиската писменост за младите, идеја која произлезе од барањата на Средношколскиот сојуз, тема која што сметам дека е многу важна за учениците. Со цел подобро да се информираме и едуцираме околу истата, се одлучив како партнери во подготовка да ги вклучам Народната банка на Република Северна Македонија и Бирото за развој на образование, кои работат токму на овие теми за едукација на младите.